Официјално стартуваше Креативниот центар Карпош, чиј идеен творец е професор доктор Зоран Поповски, советник во општина Карпош. Во основното училиште Јан Амос Коменски и Вера Циривири Трена почнаа експериментирањата кои ги правеа учениците со помош на своите наставници. Постоењето на овој креативен центар е уште еден чекор во обезбедување на европски услови во образованието. Во рамки на ова училиште се наоѓа Центарот за рециклажа и ученичката истражувачка лабораторија. Целта на креативниот центар е да ученици низ практична работа поставуваат експерименти и применуваат знаења кои што ги стекнуваат во текот на наставата. Освен ова училиште, утре во Вера Циривири Трена ќе отвориме еколошка станица, а до крајот на годината ќе бидат отворени во сите 10 основни училишта на територија на општина Карпош уште астрономска обсерваторија, понатаму ќе има центар за климатски промени, ботаничка градина, дом за животни, центар за историја и археологија, ќе имаме и центар за примена на физика, така што вкупно имаме 10 единици во рамки на центарот. Општина Карпош за реализација на овој проект од буџетот издвои околу 2 милиони денари. Во опремувањето на лабораторискиот дел помогнаа Веда институтот, доктор Пановски, Пакомак, Факултетот за земјоделски науки и храна и Истражувачкиот центар за генетско инженерство и биотехнологија при Македонската академија на науките и уметностите. Вака се воспоставува конкретна соработка меѓу училиштата, бизнис секторот, научните установи и локалната самоуправа.